По пазарите низ Македонија се продава неквалитетен увезен граф и на купувачите лажно им се нуди како тетовски по многу ниски цени. Ова е главниот проблем со кој подолг период се соочуваат тетовските земјоделци, причина поради која секоја година ги намалуваат површините засадени со граф. Сретко Анчевски, земјоделец од село Доброште, вели дека освен нелојалната конкуренција, дополнителен проблем представува недоцираноста на населението кое во време на климатски промени тешко се справува со болестите кои го зафаќаат гравот. Во нашиот регион приносите се намалени за други години па више од 50%. Зошто не знам, немамо стручен кадар, немамо комисија некоја, немамо научници, поучници, не знам што да речем. Али све некои болести го фаќаат. Се јавуев лидери, дилери од Авганистан, Пакистан, Курдистан и тетовскиот граф прво опан на производството. Центарот за едукација и развој денеска во Теарце организираше манифестацијата Ден на гравот. Целта е било да се поттикнат институциите да им дадат поддршка на земјоделците, како да го пласират и заштитат гравот тетовец. Значи, знаеме дека граф има секаде, не е само во Теарце. Меѓутоа, полошкиот, теречкиот граф, сигурен сум дека е најубав и најсладок. Затоа ние ова го правиме, за да ги промовираме тие вредности на тоа што го имаме, за да ние и економски имаме бенефит од сето тоа. Овогодинешната манифестација е сигурно најбогата и најмасовна до сега. Времето ни е прекрасно, може да го забележат тоа вашите камери. Значи, годинешна манифестација почнува со делот каде што се посетуваат штандовите на училиштата кои ги имаме 7 на број. Значи, почнувајќи од училиштето Симче Настовски од Братница, 2 училишта од Тетово, Најмфрашери Миđeni, училиштето од Теарце тука, училиштето од Нераште, училиште од Слатина и училиштето од Пршовце Глоđi. Понатаму продолжуваме со една, да речем, штанд кај што може да се купи граф, компири и сите оние македонски овдешни производи што ги имаме и кои сме препознатливи. Понатаму имаме овде представници од медарите, значи тие имаат свој штанд каде што го презентираат нивниот производ. Штандови од соработниците Мили у контакт Македонија, SVG, Македонско еколошко друштво. И оваа година за прв пат го имаме и најмалиот музеј на светот. Тој има свој штанд. Значи, целата манифестација продолжува со културно-уметничкиот дел. 3 културно-уметнички друштва од општина Теарце ќе имаат свој настап и се разбира пробувањето, значи дегустацијата на гравот, понатаму пржената алва и печените костени. Главна карактеристика на тетовскиот граф е неговиот специфичен вкус и целината на зрното кој останува за време на варењето, вели Мирко Ѓорѓевски, главен готвач на манифестацијата Ден на гравот. Денеска за денот на гравот одлучивме како и други години, но денеска спремаме за 400 особа. Ставаме овде во казано 40 кила граф, 10 кила пипер, 10 кила кромит, 2 кила патлижан, лук, 1 кило ставам внатре и то после док се не вари, не го мешаме. После кога ќе се свари, ставаме една жапашка во него и кога ќе го ставиме за пршката, после на крај ставаме макдонос, бибер и ловоров рис. Така, освен овие кулинарски способности, што е, да речемо, спецификата што е толку вкусен гравот тетовски? Па видите, тетовскиот граф е и прочен и надвор од Македонија, затоа што за саат и пол еве денеска што сум го ставил, за саат и пол 40 кила се готово. А додека другите гравови не може тоа, немаат такво својство. Манифестацијата Ден на гравот годинава се организира по 7 пат.